комплетна реконструкција на салата Расадник, на салата која што некогаш беше полна и со екипи, и со спортски настани, меѓутоа беше и еден дом на многу дечиња, на многу генерации кои што се бавеа со спортот од секаков вид. Овој објект, како што го гледате денес, го оставиме во историјата и овде повторно никне новиот храм на спортот и во Кисела Вода, но и храм на спортот за цело Скопје. Како што може да ја видите состојбата, оваа сала е доказ за 30 години наназад како не функционирал системот во нашата држава и како многу ветувале, а не реализирале. Повторно ќе кажам, благодарение на силната заложба на Владата на Република Македонија, на премиерот, на министерот за спорт, од денеска па натаму овде се менува приказната и сликата. Вардарциве би се вратиле во оваа сала да ги играат своите натпревари од домашно првенство, а Јане Сандански би се користел за меѓународни натпревари, евентуално со некое македонско дерби, со Пелистер, со Алкалоид и така. Значи, убава работа е отпочната, јер ова мислам дека е од еден сопственик, друг сопственик, мислам дека 15 на години е комплетно руинирана и доведена во оваа состојба оваа сала. 81 година ми е драго што токму на овој ден општината го определи за реконструкција на некогашната наша спортска убавица, која, да ве потсетам, ја изградиме скопјаните со самопридонес. Имавме неколку години помали примања за два настоп.